Судија на претходна постапка му одреди 30-дневен притвор на Велешанецот Љупчо Стојановски, кој вчера пред Министерството за здравство испука три куршуми кон екс-министерот Никола Тодоров. Обвинетиот се бранал со молчење, а адвокатот ќе поднесе жалба против одлуката. Во кривичниот суд три пати интервенирала брзата помош, бидејќи Стојановски не бил во стабилна здравствена состојба. Тој се гони за убиство по обид. Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција соопшти дека е пресечен канал на недозволена трговија на дрога на криминална група од двајца македонски и двајца албански државјани која се занимавала со неовластено набавување и продажба на марихуана. Марихуаната била пренесувана преку Охридското езеро од Албанија во Македонија, запленети се 39 килограми. Меѓународните патнички возови од Солун за Скопје и Белград од денеска ќе се движат секој ден, а оние за Софија и Букурешт ќе бидат во собраки од 4 јуни ќе патуваат само во недела. Железничкиот собраки беше во прекин бидејќи владата во Атина одлучи дека нема финансиски средства да ја поддржи. Сега вела дека тие возови ќе придонесат за зголемување на туристичките патувања.